Македонската индустрија продолжува да се развива со позитивни чекори. Раст на индустриското производство од 4,1% во јули годинава во однос на истиот месец лани, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Зголемувањето најмногу е забележливо во секторот преработувачка индустрија. Најголем раст има во делот на производство на моторни возила, приколки, полуприколки со 26,5%, производството на електрична опрема со 15,3%, производство на машини и уреди со 4,6%. Зголемувањето во секторот преработувачка индустрија е резултат пред се на зголеменото производство во следните оддели: производство на тутунски производи, производство на текстил, производство на облека, печатење и продукција на снимени медиуми, производство на производи од гума и производи од пластични маси, производство на други неметални минерални производи, производство на фабрикувани метални производи освен машини и опрема, производство на електрична опрема, производство на машини и уреди неспоменати на друго место, производство на моторни возила, приколки и полуприколки и производство на мебел. Доказ дека индустријата ја враќа кондицијата е и самиот индекс на индустриското производство за првата половина од годинава, каде се бележи раст од 2,8% во однос на истиот период лани. Најголем речиси двоцифрен раст е забележан во мај, за разлика од истиот месец минатата година, тој е повисок за 9,4%. Меѓу секторите каде што во јули се бележи пад на динамиката е секторот рударство и вадење камен, каде во однос на јули лани има опаѓање од 10,4%. Исто така и во секторот снабдување со електрична енергија, гас, пареја и климатизација, каде намалувањето изнесува 7,5%.